Почитувани гледачи, добро вечер, добро дојдовте во уште една емисија Арена на ТВ Сонце. Може би малку ти ви изненади амбиентот во кој што се наоѓаме сега, не сме во обичајното студио во кое што ете имате прилика и вие да се јавувате на нашиот гостин да поразговарате со него. Меѓутоа ќе бидете лишени од тој момент, меѓутоа верувате ми беше голем предизвик да не се искористи ово прекрасно надворешно сонце и ова пријатна атмосфера овде каде што сме сега за да бидеме во студиото. Се надевам дека ќе ми простите, меѓутоа во еден понатака ќе се гледаме повторно во студиото. Тоа што сакав да го кажам на почетокот е дека оние што не следат редовно знаат дека кога ја почнувавме емисијата Арена, рековме дека ќе промовираме нови спортови, ќе зборуваме за актуелни работи, нови спортисти и така натаму. Меѓутоа исто така дека ќе разговараме за луѓе кои што придонеле многу за македонскиот спорт, кои што се сеуште актуелни спортисти и кои, ете, за жал полека ја привршуваат репрезентативната кариера. Кога веќе го кажа ова, можете да претпоставите кој е мој вечерашен гостин. Нема да должам многу, Петар Ангелов Диви. Петар, добро вечер, добро дојде во емисијата Арена. Добро вечер и фала на поканата. Јас рекол дека овие се некои тажни моменти кога луѓе полека ја напуштаат репрезентацијата и кои ете се уште се активни, се уште можат во полна снага, меѓутоа поради ред на нештото, нели, ја напуштаат репрезентацијата, вие ова го донесовте. Вие овак, јас после да ти се обраќам, као да се гледаме првпат, да се знаеме многу одамна. Значи, дали ова одлука твоја да ја напушиш за презентацијата е нагло донесена поради тоа што не си повикан за желова репрезентација овој пат или веќе прво време размислуваше за такво нешто? Па, може да се каже дека едно, може година и пол, две, размислував да се повлечам од репрезентација и со консултација со ракометари, играчи, колеги, решив да останам за, како што и е најавено, бе квалификација да Олимписки игри во Полска. И реков да останам, да направиме заедно, да го оствариме тој наш сон, да се квалификуваме и да бидеме прва екипа што е у групен спорт, за да се пласира на Олимпијада. Ама ете, желбите се едно, реалноста е друго. Не бев повикан за репрезентација и не е тоа начинот дека заради тоа што не ме повикаа, туку размислував многу одаме. Така, меѓу тоа само ги убрза може би твоите планови. Па може да се каже и така. Јас го ова стварно го мислев одамна да се повлечам заради тоа што више имам години, сакам во да се посветам и на клубот кај што играм, значи таму имам и уште договор. И затоа беше одлуката донесена. Ти си остануваш во спортот, во клубот, во секој случај. Кажи ми, ти недостасува ли она репрезентативно диви-диви? Па, на секој ме му недостасува. Јас може да кажам за таа, за оваа држава, по моје направив многу. Значи, може да се пофалам дека од 1996 година сум од младински категории, па се до последните квалификации за Европско во Полска со Чешка. Тоа значи 20 години си во... Па, 20, скоро 20 години, 20, да. Тоа беше 16. Да, имам негде 138 настапи за сениорска репрезентација. Значи, тоа не е мала работа. Не е мала во секој. Не е мала работа. Тоа е некогаш и времето иде така што мораш негаш и да се одлучиш на тој чекор. Значи, идат помлади генерации, идат се. Пак ќе кажам, ми беше целта да се пасираме на Олимпијада, да си го осварам тој сон, да кажам дека 20 години кариера, да кронисам со тоа. Круна, тоа е можда знак на околности, не сакам да нафлегувам. Оди има кој да размислува за тоа, ако е намерно неки им е на чест, неки им служи, ако не, сепак беше убаво, ако ништо друго, тоа е, како да кажам, тоа е пракса во сите спортови, во сите земји. Оние кои што се заслужи, макар и да не играат, се носат таму да ја почувствуваат атмосферата. Значи, тоа е нешто што
секаде се практикува, меѓутоа ето кај нас е такви работите. Барем нека се организира некој прошло репрезентативна средба да видиме дека Диви, дека Алушевски, дека кој беше уште пред него, се просто Иван Солимовски, се прости од репрезентацијата, немаше ништо. Па Алушевски мислам дека се прости за квалификации. Не се сеќавам добро, но официјален натпревар за репрезентација. Да, меѓутоа тоа не е. Да, Ванчо Димовски се прости така, без официјален, беше во Катар со нас, исто кога спомнавте заслужен. Затоа го зема во Катар, беше со нас и на крај последната такмица за квалификации за Полска со Чешка. Му се организираше непроштален меч, туку едно мало признание од ракометна федерација. Добро признание ќе добиеш, тоа претпоставувам ќе биде така, меѓутоа знаеш, сепак е, не знам како да кажам, ајде мој заклучок е дека е грешка. На ракометна федерација е голема грешка. Уште повеќе што ти не си во години кога се повлекуваш, односно да кажеме, еве го Штербек има 40 години, може би па не. Добро, не е важно, 37, 38. 35, 36. Меѓутоа се уште брани. Значи, не се работи за годините, не се работи за годините. Се уште си во форма и можеш едно првенство да одиграш, меѓутоа, нивна работа е, нека им служи нив. Дали на чест или нивна работа. Ние им посекуваме успех. Ајде да видиме како почна ова твоја кариера, значи не репрезентативни во ракомет на ти си од Кавадарци. Како почна сето тоа? Да направим едно резиме на твојата долгогодишна кариера. Ти ќе продолжиш да играш, а не ова крајна кариера, да ми тај. Репрезентативна крајна кариера. Да, да. Па, моите почетоци во ракометот беа 1991 година. Тогашен тиквеш, кој ден денес постои. Само за жал не тој тиквеш што беше стариот, туку градски ракометен клуб тиквеш. Тие почетоци беа со мои другари, пријатели, што бев цел ден со нив заедно. Бев со нив, ме повикуваа да играм, да јас дека бранев, ама на игравме мал футбол. Не, од футбол во ракомет да, дека. Немаше ништо. Да дојде со нас ракомет да играш. Да дојде со нас, нема ни треба голман, ајде да браниш ова она. И така почна. И сите тие другари што мене ме канеа, тие завршија порано, само ја останав. И имаме еден мој исто така драг колега Маријан Колев, не знам колку се сеќава, тој е сега активен, ама како тренер во Франција. И тука на украстија патиштата да го засекав спортот и тргнав напред, бев решен да одам до врвот. И полека може да се пофалам дека у тие години имав стварно играв во една од најдобрите клубови во Македонија. За 5-6 години ти од почеток, значи 91-ва, стаса до сениорска репрезентација. Не, до 96-та младинска репрезентација. А младинска репрезентација. Да. Младинска репрезентација 97-ма беме на светско првенство во Трабзон. Значи таму освоивме 12-то или 13-то место, не се сеќавам, значи тоа е више 19. Многу е. И така, и тоа беше една инспирација, може да кажам дека и 91-ва година кога се растураше Југославија, бевме поканети секој од сите држави што се сега бивши од Босна, од Србија, Македонија, Словенија, правеше турнир. И ние како екипа од Кавадарци бевме таму и тоа ми беше кога отидов да се дружам со други луѓе, запознаваш. И толку го видов тоа више. Тој ко магнет. Да. И тогаш тука тоа ме повлече јако и еве активен уште до ден денес. Добро да прашам, ќе продолжиме со овој разговор после од Кавадарци како да отечеше патот до репрезентација. Кога бранеше на тие први надпревари, нели, кога те викале другарите да играат со нив, па тоа топчето не те удираш у глава, у тело, не боли, сепак е тоа. Топ како ќе мавнеш, може со 100 км лета и повеќе. Па, болеше, не болеше, тоа е решен бев.
решен бев на тоа. У моментите не размислуваш, тоа беше како деца. Направиш само избриши се и подлаш. Да, тоа беше не размислуваме, значи до сега ударена е ова глава, да не претераме над 200 и пати може и више. Добро, како е, сериозно се е, кога ќе те буде топка ова глава, тешко е, боли? Да. Добро е, добро, ако те удари, да те удари негде около чело. Ако те удари тук, ако носи неки устата, тога е проблем. Може да не направи голем проблем. Си имал проблем? Да. Таков нек? Како не? Тоа кажав, имав негде около 200, може да кажем, удари во глава. Добро, дел ти е, има и намерни удари? Па не, не може да кажам така, заради тоа што на секој може да му се случи да сгреши, да направи. И не можам да кажам дека е тоа. Поготово кога се работи во зигра во репрезентација или на некој меѓународна, кога гледа дека добро обраниш, не можете да се владаат, може намерно да се одигра така да го погледи на голмана? Не, мислам дека не, стоам на тоа. Можда некаш имал некои случаи, ама не можам да кажам. Значи Тиквеш беше, колку време беше во Тиквеш? Во Тиквеш бев од 91 до 99. Значи тие 8 години бев во Тиквеш, во младински лиги, во сениорски тим и после тоа 99-та заминав во Пелистер од Битол. Колку време остана? Таму бев 6 години, од 99-та до 2005-та. Така и потоа стигна 2005-та заминав за Франција. До 2009-та играв Трамбле Франс, се вика клубот од Париз. После тоа се враќам во Вардар 2009-2010, па подпишувам за Метелург. 3 години, па пак се враќам сега во Вардар, кај се актуен. Кажи ми, си продолжуваш во Вардар сега со исто темпо, замена си му на Штербик. Уште колку мислиш да се занимаваш вака активно со Дакомет, предпоставам, после ќе продолжиш со тренерски кариери, ќе биш? Па, ние го работиме, ова ние у крвта, мисля. Да, да, да. Друго ништо не работиме, освен професионално ракометот. Јас имам активен договор до 2017 јуни. Значи, уште една година и пол. Да, отприлика година и пол. Секој спортист, како исто и јас, се зависи како се осеќа. Значи, немам размислување на таа тема. Уште си активен и... Да, здравје од другата година, кога ќе почне сезоната, ќе размислуваме на тоа. Много велико зашто е вообичаено, нели, да ако си активен спортист долго години, да продолжиш како тренер. Имаш што да пренесеш на голманите и така натаму. Така што не би било на одмет и да останеш во ракомет. Па, такви ми се амбициите, значи полека, полека. Собираме трајали од се, ги ставам во една така наречена папка за понатак и полека ми користа, значи сум сменил многу тренери, ако ништо друго, по пет работи да научиш од сите заедно, ќе испадне нешто. Ако добрите работи ги гледаш, лошото се одбацува и тоа. Да те прашам нешто, каква е ситуацијата во македонскиот ракомет во последните години? Со Метелург и со Вардар владе мислење дека ракометот е броеден во Македонија, се спорт броеден во Македонија и можам да се согласам со тоа. Меѓутоа, како е навистина ситуацијата? Сепак два клуба не прават нели нешто посебно. Не, како е во Франција? Колку клубови се добри, колку се помалку добри, да кажем? Има, може да се каже, четврта до пета лига клубови, кај што стварно имат и добри играчи. Сега тие не се водат како професионалци, може да и како аматери, ама има активни, таму функционираат на систем. Например, да речеме Скопје, Велес, Тетово, Гостивар, се праве селекција од 18 играчи. И тие се како академија, како што има за кај нас, се спијат, тренираат, се. И имат на тренерите поставен услов, значи они имат направено 18 региони. Му имат поставено тренерите, значи на секоја година да излева по едно дете. Од тој регион? Од тој регион. Значи 18 региони, по еден играч да извадат, 18 играч, една репрезентација. Имаш репрезентација цела. Значи, ама, знаеме Франција колкова е голема. Добро, а кај нас како? Кај нас Вардар еве почна проект. Има за членато активност, да не се лажам, негден околу 2-2,5 хиляди деца.
Ама се зачануваат, не се прави, не се селектираат па да се викаат. Па да, да, значи тие се деца од мали категории. Има и по возрастни еве во вторите екипи ова, значи тие се генерации што полека треба да дојдат. Сега се зависи до тренерите, се зависи до како се работи со нив, колку се инвестира. Значи и се тоа има врска. Како се повлекуваат репрезентативци, така треба сега да се избацуваат нови деца за една ден. Јас знам дека Кирил Лазаров може да игра уште 3 години за репрезентација. Пример давам. Значи, он има 35 години. Да не зборам на таки Мојсовски, Јоновски. Веќе имаме релативно стара репрезентација. Да, да. И значи тука мора полека еден по еден више да се селектираат и да се стават. Има, на пример, Металург исто има. Има во многу градови во Македонија има играчи, само проблемот е што финансискиот може да кажам делка и што не можат тие деца да испаднат така лесно. Добро, има една друга комбинација, ќе можеби тие сега е паднат финансиски. Меѓутоа можеби ќе може со многу малку средства да кажеме што некој 5-6 илјади евра годишно зборам. Сега така само. Нели да биде втора екипа на Металург. Па таму да вади деца. Или да биде втора екипа на Вардар. Во Струга може исто така да се направи. Струга да биде на Вардар, па така да се кренат. Па мислам дека има склучено низ градевите у Македонија, на пример, го застапуваат името Вардар и сите играчи што се добри. Да. После тоа се досат во младински категории тука. И од тука натаки после си одат чекор по чекор. Кажи ми, кога веќе збориме за младиве категории, еве имаме ние академија, имаме младински екипи, да кажеме, во секоја екипа. Меѓутоа, имаме ли доволно стручен кадар? Или е рак рана, зашто еве имаме, селектор ни е обрван. Вамо е Линал Червар, во Вардар е шпанецов, како се вика, Гонзалес. Веќе имаме проблем со наши тренери. Па, вака, мене ако ме питате, мислам дека нашите тренери се поценети. Знам, порано имаше, се правеше неколку тренерски семинари, да. Тие се прават ден-денес. Се прават, ама имаше како сдружение на тренери. Имаше некој систав, ама знаеме каква е Македонија, значи знаеме финансискиот дел каков е. Можда некој тоа му значи многу и ни самите не се цениме, како според мене. Значи треба самите да се цениме, да дојдеме да учиме. Еве еден пример може да кажам, Раул Гонзалес е тренер. Значи немам зборови за него. Ама ни еден тренер не дошол на тренинг или да го замоли да дојде да гледа, да види, да видат да некој си стил на игра, како он тренира, како се. Можна, мислам, суетата не е толку да. Голема. Па не знам што е, значи, еве ја на тренинг со него више 2,5-3 години, јак такво нешто не јам видено до сега. Так, значи има, добро се гледа и во Вардар. Меѓутоа, види, сега, знам дека секоја голема екипа од Европа, ајде почива повеќето на странски играчи, да кажу. Меѓутоа се работи што еде Вардар, па и женската екипа на Вардар. Ние немаме македонски играчи. Во Вардар кој е Стоилов, Манасков, Филип Лазаров, тука завршува. Во Сара Ристеска е само во женската екипа. Ема. И толку е. Значи од 18, колку се 2-13, 15-20 играчи, не имаме по 2-3 тоа. А репрезентација утре не може да направи. Да. Значи, откако дојде газа Сергеј Самсоненко во Вардар, тој го постави овој проект. Значи, проект да се инвестира во младите и да излезат после тоа македонски играчи. И сега за сега тој проект оде добро. Значи, Вардар више е меѓу првите 8 екипи во Европа. Да. И самото тоа ги навлечува и децата за да дојдат да играат во Вардар, да тренираат. Има сварно добри услови. Значи, ја може да кажам, јас сум тренирен на асфалт.
А тие стега тренират, има услови. Мала сала, голема сала. Значи теретана, значи све. Можеш во еден круг тука да завртиш се да ти е на тац. Сега има кога ние ќе добиеме ти убаво викаш да се става акцент на младите, да младите ќе излезат. Можеби не 18 играчи секоја да. Година. Меѓутоа ајде поеден нека излегу. Кога ние можемо да очекуваме на пак ваква генерација како што беше твојата репрезентативна? Зашто имаме проблем, ќе ни се јави еден вакуум од 2, 3, 4, 5 години каде што ќе немаме успех веќе? Па, ја мислам дека полека они почињат еве да менјават генерацијата. Иде Филип Кузмановски, Талевски, Неловски, повредени сега се врати. Значи, полека излеват. Тоа е вакуум. За вакуум, за, например, може да се направи, може да 2 години, 3 тој вакуум. Ама ја мислам дека се ствара играчи, се работи, може да кажам, за Вардар квалитетно, за другите екипи. Порано се работеше у Металур, кога бев исто. И полека се ствара репрезентација. Сега може да не може да извадиме калибар, како да речеме Наумче Мојсовски. Па, добро, и како Ангелов, и како Наумче Мојсовски, и сите. Ама има материјал, има играчи, само треба да се работи, да си трени труд. Значи, многу надпревари, да, меѓународни, поготово да. Може да се каже дека и Македонската лига е, се сведе на тие 2-3 екипи, ево Охрид нешто. Работнички некој проект направи. Да, меѓутоа не гледам дека работнички Металур. Нешто. Да, не може да биде конкурентски е таму, нели? Да. Ванчо, меѓутоа не гледам некој. Да, не може да биде моментално конкурент, ама работата е да го задржиме квалитетот на клубовите. Тоа е тука е поентата на тоа. Кажи ми ти, мене, како гледаш на оваа ситуација дека многу ракометни центри во Македонија се уништени? И па тоа е тоа што сакав да кажам, значи порно имаше во Реси, во една Богданци, во Кавадарци, Струга, значи ова репрезентација може да се каже и дека е Струга. Значи имаше центри, сварно што имаше кога се оден утакмица, сега знам Вардар кога оде во Прилеп или нечем да потценам никој. Кога одиме на утакмица, знаеш дека сигурно добиваш. Да, а порано да. А порно кога отидеш во Богданци, па тука се решаваше првенството на Македонија. Кој победе во Богданци и шампион на Македонија? Борам Пелистер, Вардар и другите. Па од Пелистер изгледа Борец Велес. Манасков е, мама тоа, да не прави. Да, Борец Велес исто. Значи има клубови, имаше тога доста. Сега полека, дали ги стра луѓето да инвестират заради тоа што може да го кажат зборот, еј, Вардар има екипа. Да, значи, тука се тие работи, треба и ракометна федерација. Ракометната федерација да. Треба да преземе. Не сакам да ги укривам, сигурно си имат некој проект нивен, си прават. Мора тие центри да се подобрат. У тоа, у тие смисел се, ја, не може ракометна федерација да финансира. Добро да финансира, да. Ама мора да најде начин да ги заживее тие центри. Да, можда, значи, можда и треба. Некои олеснителни околности на луѓето што инвестират, државата да му омозужи, па тука ќе видат, че тие пари што треба да ги да се дадат на друго место, да се дадат за млади категории, за клубови и така. Има една друга работа, ајде се, ќе направиме се еден скок назад. Кога ја заврши да стапите во младинската репрезентација, кога дебитираше, кажем, и во сениорска? Пошто ова сепак е емисија посветена на тебе, е вака, од време на време ти поразговараме и на други теми. Дебитирав во Битола со Босна. Мислам дека беше 2000-та година или 2001-ва, мислам дека е 2001-ва, со Шандор Ходик тогаш бевме заедно, бранев 30 минути, бранев добро, и од тогаш више натики тргна. Не излезе. Па тргна тоа, как се каже, репрезентативното и се до, кажав, до последната утакмица со Чешка, дома на квалификација. Добро, имало предоставува моменти кога си почнал во репрезентација и на некоја средба нема да те земат и така натаму.
Па се јавуваше линат во тебе, чекај сега, ќе работам уште повеќе за да се вратам во репрезентација. Колку инат од има? Ајде, инат под наводници, не, инат. Колку таа желба значи за развој на еден? Па, прво е тоа што го доработиш, треба да го сакаш. Желба мора да има, значи се знае, мора, мако трпна работа. Значи, ние поминавме по многу тежок пат. Може да кажам, како што кажав, на циментот трениравме. Значи, како може да... Па, паѓаш по крвовици. Колена, крвовици, значи, сега е по-лесно може да се стигне, само треба да се работи, да се инвестира у самиот себе. Значи, сега има витамини. Значи, све моментално, порно немаше тоа. Ако ти дадат витамин С, супер си. Ќе ти помине, да. Ајде, ништо не ти. Витамин С и ендол. Кажи ми, во неја моменти кога гледаш упорно дека на првиот гуман, пример, не му иде, а ти седиш резерва, па не ли ти ја мака по некој, па што не ме ставиш? Па не можам да му кажам. Не можеш да му кажам, ама се нервираш. Па мора да се нервираш, значи конкуренцијата е најдобар мотив за да се докажеш. Јас и на пресконференција моја кажав дека бев подценуван на многу настапи, многу надпревари, иако утакмица со имам решено доста. Да. И другата утакмица може на светско или на европско кај што не биле, другата утакмица може да седиш на клупа и да не влезеш ич. Мислам дека нема логика тука, ако си веќе во форма тогаш. Јас така размислувам дека треба да чиме воја репрезентација и треба да се играт. Тибре, тој што е на вонај... Што е најдобра форма, а не името. Да. Ето, очигледно кај нас не е така. Ова е моја забелешка да излезе од твоја уста. Значи, очигледно кај нас не е така, како што не е ни во многу други работи. Не само во ракомет, него воопшто. Комплетно во спорта збор. Што секав... Дали имаме шанса, гледајќи ситуацијата сега во Полска и следејќи ја нашата ситуација како е овдека, ти веројатно сигурно многу подобро ја знаеш каква е атмосферата кај нас, Полјаците се играл против нив. Имаме ли шанса да го минеме овој бараш? Па мислам дека овие утакмици се историја за македонскиот ракомет. И по моје мислам дека имаме најдобри шанси. Значи, тука е Тунис и покрај Полска? Па да, ние Тунис на светско во Катар го добивме, мислам и тоа убедливо, со 5-6 разлика. Сега, оним тука нема шо многу да ги изненадат нашите, заради тоа што углобава, како што читав списокот, се скоро истите играчи со мали промени. Македонија е иста, нема некои огромни промени. И тука... Која беше четвртата репрезентација? Чиле. Со чилианците се знаеме? Со чилианците немам играно, мислам. Па не се толку актуелни сега во овие години. Можда ствара репрезентација. Секој ќе дојде таму, нема да се продаде така лесно. Значи, секој си бара шанса. И Македонија, а има шанс. Ние имаме едно искуство во Шведска за квалификација за Олимпијада. Мислам дека тоа треба да ни биде и да му биде на луѓето сега моментално што се таму. На голема полка, како треба да отидеме, како да настапиме. И мислам дека имаме доста добри шанси, според мене. Значи, тоа треба да го докажеме на терен. Јас ќе си дозволам сега, на што после објавувањето на списокот, го забележав кај мои колеги, кај навивачи и така натаму, сите не го дуваат, зашто не се викнат во репрезентација. И во 99% случаи сите ми слекам место тие со нив. Како да рековме, одлуката не е твоја, твоја да работиш, а кој како си работи, потоа некако оплатят цехот. Меѓутоа, станам миленик во последниве години, станам миленик на скопската публика. Значи, почнувајќи од Металург, па во Вардар, Вардар, Металург, па Вардар, како би се довеше, знаеш, една полици, диви, колко да изначат кога ти почне публика да те бара, да те вика? Тоа потекнува уште од мали.
од мали нози прекарот диви во Битола, кога бев више, тогаш почна... Кој си бил див како мал? Па, да. Ајде, кога игравме кошарка, фудбал и... Така бев и ме викаа другарите, ајде бе, доста играш како диво, див, воно, и така остана прекарот. И шо од Битола тоа го имав тој прекар. Значи, јас тоа му го скандира. Се, тоа е некој андрен... Надрен, да, натрешен. Да, тоа не може да се опише сега да го имам, знаеш, да кажам со зборовите. А знаеш и често да ги мотивираш ти да почнеш да им викаш. Е, па, една одбрана ќе се свртиш така и нив. Па мора така, значи публиката иде да гледа натпрва, да гледа атракции, да гледа добри одбрани, добри голови. Негаш го осечам јас тоа дека моментот ми фале. Нешто да треба да се смене. Како што беше последната утакмица со Висла Плок. На пеналот, значи, кога ќе влезиш, кога ќе направиш одбрана, више тука е завршено, а тоа внатре не можам да го искажам. Кажи ми, мора да те прашам, значи, сакам да избегнам, може би, дали е добра атмосферата во репрезентацијата во нашата? Додека бев јас... Додека беше? Да, додека бев беше добра. Се случува некогаш, да има некој си расправи, ама тоа е се у корист на некој како сака да му каже дека треба да направиш вака, зошто шутна вака, зошто... И тогаш може мали, ама тоа е се минливо. Значи нема да кажам дека некој се степале, дека у такво нешто до сега дур сум бил јас не имал. Значи, во башката репрезентација и гледаме, ете, Талески ги спомна неколку момчиња, кои што набрзо ќе треба, Кузмановски, Неловски и така, те треба да влезат во репрезентација, меѓутоа, можеш ли нешто ми кажеш и за женската репрезентација? Таа е падната дефинитивно. Освен Вардар, а Вардар не може да направи репрезентација, пошто се 99% странци таму. Рековме само Сада Листерска е во моментов и Гоманка, нека рече во Вардар. За А репрезентација знаеме каква е. Мислам дека дефинитивно долги години веќе женски ракомет нема да има. Ова е моје мислење, дај Боже некој да ме изненади, меѓутоа јас не гледам. Па вака, кога го испадна проектот Вардар, пак исто ќе го кажам како за машкиот, така и за женскиот тим, почна да се излеват млади категории на деца. Значи, треба време. Сега не може да ги вратиме времињата како беа пред тоа, па и тогаш имав едно, да не претерам, 4-5 натурализирани македонки. Сега полека имат млади девојчиња, каде мислам, не треба време, сега не може ни да очекуваме одма преку ноќ, ама треба време, мислам дека времето ќе покаже. Значи, тоа е она што најмалку го имаме. Нема жова нација, ни треба време во фудбал, ни треба време во ракомет, ни треба... Значи, нас само време ни треба, а никој ништо не работи за да се скрати тоа време. Да, ама треба да се направи проект, мислам, не знам како луѓето во федерација, треба да се направи проект, например, да селекторот да се остави да работи, да се ангажира професионално, да се ангажира да проба да... Еве, да кажеме, 3 години или 4, да му се даде на млади категории, да според мене на секој 2 недели, на секој 3 да има собир, да играт со екипи други женски, да играт со Вардар, со Металург женски. Значи може се направи тоа. Има начини. Треба некој да размисли. Има начини. Има федерација, значи ние сме активни, не можам да кажам јас. Значи сигурно размислува федерација. На таа тема има проект до сега федерација од кај дојдено е добро. Како имаме Петковски голман, нели ти утре 2017 така завршиш кариера, зборуваме, нели ќе бидеш голман? Стојан Петровски голман, се голмани остануваат, тоа некој немаме некој па, на голман. Гледа се. Да. Седе позади и прате све, значи прате и другата екипа и неговата екипа одбрана се. Сега не можам да кажам и може да се дозволам да кажам дека 50% од екипата е голман.
И можна, можна и за тоа сите голмани стануваат добри тренери. И тренери, значи, може да кај Тута Живковиќ и да не броиме на таки. Па јасно на гиќ беше и... Значи, има доста што има тренери голмани, што, што се што се добри. Кажи ми, ни треба ли во репрезентацијата, пред малку спомна, дека во времето на Комет Владилче Петров, каде е така да ја крстиме тој период, па таа репрезентација издаде, нели? Имавме неколку натурализирани македонки. Не ли е добро тоа да се направи и сега во една ситуација кога немаме репрезентација, малку да се подигне тоа ниво? Па не знам, мислам дека во Вардар дојдоа првата година, дојдоа русинки, не сечевам, да, 2-3, мислам дека му дадоа државјанство на не една или на две, не се сечевам, ми се врти во глава тоа. Не знам како да кажам, пак е тоа че речам, федерација, релација, клуб, федерација и тоа. Они сигурно имаат обија прават разговори и други работи. Кажи ми какви се односите меѓу тебе и публиката? Се чувствували, знаеш, она, кои сека нека крива атмосфера, меѓу тоа едноставна публика може и да не те прифати. Меѓу тоа ти си одлично прифатен. Знам дека публиката сака те гледа, претпоставувам дека тоа обострано нешто, знаеш, некоја. Па, не знам, може да имам нешто во себе што друг некој може да го нема. Не можам да кажам, јас си кажав и на пресу дека голема благодарност за цела македонска јавност, за тоа што го скандираше моето име. Бев таму, јас осечав кога ги браниш броите на државата, тоа е нешто свето и стоев за тоа 20 години и тоа, кога дојде крајот, мораше годините си го прават своето и посветен на клубот. Така, добро, за тебе секоја ще има место во македонскиот ракомет, во секој случај. А од помладиве голмани, ајде се на голманите малко да се свртиме, гледаш ли свој наследник? Па има голман, има во Вардарите, може да кажам, Кизич, мислам, се прозиваше, да. Кизич, Кимевски, син на поранешниот Кимевски, Бране во Пролет, во Работнички има добар голман, беше во Вардар, сега во Работнички Бране. Значи има голмани, пак ќе кажам, треба да се работи. Порно беше подрог систем од кога се работеше за со тренер, голмани и се. Сега во Вардар ние имаме тренер на голмани специјално, кај што таму се тие многу подруги вежби за работа од кога се коментарите. Значи, треба да се, од тие работи малце да се подобрат, не знам сега во Пролет дали има во Работнички тренер на голмани, дали има и од друг. Дивија, те прашам, значи не зборувам сега за Вардар и за Металург, него воопшто во Македонија. Може ли да се живи од ракометот? Може да се заработи моментално како што е сега Вардар, како што беше Металург и порано Вардар. И порано имаше доста клубови кај што сварно се работува. Сега не можам да споредам со фудбалери или кошаркари како што е во Европа. Има, може да се заработи, ама не е тоа. За нормален живот. Да, само. За нормален живот. За нешто понатака тешко дека ќе остане. Па, така е, готови пари. Сега го шотат. Ми тоа е тешко на ситуацијата. Јас знам дека по 200, по 300 евра взимаат и 400 евра некои играчи кои што во помали клубови кои што. Тоа веќе не е пара за спортист. Кариерата е докај 35. Ајде, сега е подигната малку, може би, и старосната граница. И тоа тука нека трае докај 35-6 години, отприлика просечно. Што после? Па, тоа е, реков дека работиш 20 години ова и више. Цело време си овде, професионално си, може да кажам, исто 20 години. Од 96-та, 97-та со уште утикваш во Суперлига, па натаки. И мислам дека после тоа ми е, планот ми е да останам во ракометот. Да, меѓутоа, 5 души сте такви.
како тебе, како може би Кирил Лазаров утре, како Борко, како ајде не ги набројам Наум. Меѓутоа што е се другите што немаат репрезентативна кариера и немаат толку богата спортска кариера. Ќе си пропаднат. Тие ќе отворат, ако отворат кафиш, добро, ако не нема, не ќе може да живеат по нас. Па не знам, секој си има свој план. Ова е моја забелешка сега, воопшто е така во спортот на Македонија. Секој си има свој план. Кажи ми, во Франција, колку се платени рекометарите? Па, не е добро. За домашните зборува. Не е добро е да се спомина цифри. Има... Добре, не мораш ти да ми кажеш, мислам, не мораш ти да ми кажеш колку си заработил. Да. Просечна плата колку? Не, за... Просечна плата на обичен работник таму е сигурно 1500-2000 евра за спортист. Оде, погоре. Многу погоре. Многу погоре. Само таму е добро што си осигурен, значи ти тече стаж. Осигурен си на сумата како што ја добиваш, на истата сума си осигурен. Значи, после 15 години ракометен стаж, здравје, како што и Кајнас 15 години минимум, добиваш пензија. Ама сигурно е по-големо од таа што е... Така, значи и тоа е средено како што треба. Па, да, значи таму си скоро сите во прва лига, дивизија 1, како што се вика, значи таму мора да се сите осигурани, се да биде, мора да буџетот на екипата да биде изгласан во средината на пред да заврши седоната. И се знае колку. Парите се обезбедени, се на сметка и другата година. Е, вака ми спровоцирано прашање сега. Кажи ми, по завршување на воопшто спортската кариера, рече ќе се посветиш можеби на тренерска. Имаш ли можеби ете желба да се вратиш во Кавадарци таму да помогнеш на тикве за кренеш да таму кај што си почнал, можеби сите очекуваат од тебе такво нешто. Па имаше проект лани го направивме. Ја учествував само во релации и спојката за Вардар со... Со Тиквеш? Не Тиквеш, се вика Вардар ДБ. Школа е тоа, полека, значи може да се пофалам, тогаш имаше околу 100 деца и полека таа активно работи. Има металур школа, има... Значи у Кавадарци има школи, ама нема активен, има клуб, ама не е, како да кажеме, значи игра во прва лига, колку да, како кажа Нокајнас, колку да се игра, да има спорт, нешто да се гледа и така, а нема, моментално нема влезено добар спонзор, што ја ќе кажам, во Кавадарци има доста фирми кои се богати финансиски, а никој не сака да финансира, ете фен индустрија инвестира во кошарка, а за ракометот не треба многу пари. За да играш во Суперлига не треба од старт и се едни... Добро, колко е, вака сега јас ќе кажа на кај суми, одно што сум разговарал со други мои гости пред тебе, може би 100.000 евра се доволни за да се истара една сезона? Може. Солидно, мислам, солидно, без... Солидно. Без да оскудеваат од храна, ваму, таму. Солидно. Да. Тоа и не е голема пара за ракомет, може. Па така кажав ја, ракометот не се, не е многу пари. И со таа сума мислам дека е окей. Дека, че има еден стабилен клуб, кај што ќе се боре меѓу првите 4-5 екипи у Македонска. Со толку пари? Со 100.000 евра? Една винарска визба, мислам дека имаш толку, не сум. Не сакам, пак ќе кажам, да спомнувам суми. Од прилика мислам дека имаш по муабети сега тоа, имаш така и функционираше долги години така. Се до откажувањето на спонзорите. Добро, полека веќе ја превршуваме емисијата. Кажи ми, уште... Значи, што после... Што ќе се случи... Доколку? Рекометната федерација на Македонија ја увиди грешката, се ја прашувам. Ја увиди грешката која што за мене е грешка. Твоето неповикување сега. И утре те повикаат во репрезентација и, дај Боже, да се пласираме на Олимписки игри, и те повикаат во репрезентација да ви одиме на Олимпијада.
А ти сега ставаш крај на репрезентативна кариера. Ти се повлечеш ли? Ти го повлечеш ли ова? Мојот став го кажав и стоам за тоа. Значи, јас официјално се повлеков од репрезентација и зборот не го газам. Дај Боже да се пласират нека моја со среќа и на квалификација, и на олимпијада. Ме погодија некои работи и тука завршија. Заврши тоа, јас бев на прес, го кажав моето мислење и тоа е тоа. Останувам на тоа и сигурно, да се случи, сигурно нема ништо да се смени. Добро. Што и да се случи и тоа е завршено. Така, репрезентацијата е крај. Добро, да им посакаме среќа, оваа грешка некој треба да се ја носи на душа во секој случај. Рече претходно сакам да завршам, ама нема да завршам, уште едно прашање морам да ти поставам. Рече, ако добро се сеќавам и неправди се правени и така натаму на тебе, има ли многу неправди направено на тебе од страна на тренери, селектори, раководства и така натаму? Јас сум еден од повозрасните новинари во Македонија, без оглед што не ми е ракометот факт, меѓутоа доста го следам. Јас можам да кажам дека се правени неправди, ни да сакам и од тебе да слушам. Дали се направени големи неправди врз тебе, без разлика дали во репрезентативен или во клубски ракомет? И како ти е, колку те болеле, не си искочил, не си кажал, меѓутоа сигурно си ги чувствувал во себе? Па сегаш те боле кога нема да те повикат, кога знаеш дека можеш да помогнеш, можеш да дадеш за репрезентација, исто кога седиш и на клупа, кога... Јас ќе кажам, кога не оди на едниот голман, има друг. Значи, имало такви доста случаеви. А мене ми се чини дека ти си најонеправдениот голман во Македонија. Е, ќе си дозволам. Значи, секојаш некој бил пред тебе. И си бил вечите резерва на некого. Грешам ли? Па, можна сега во Вардар е така, дека Петтоа во Металург, кога се врати во Вардар, бев прв голман, во Франција бев прв голман. Во Металург, таа година пред да дојде Станич. Пред да дојде Станич, исто бев прв голман, таму освоивме дупли круна. И па ја така не го доживувам. Голман дека е резерва, значи некогаш резервниот голман може да направи како наводници го викаме првиот голман. Значи за тоа се двајца голмани, за тоа има две леви крила, две десни крила. Дали се равноправни голманите во екипата? Во една екипа, дали се двата голмани равноправни? Па сега тоа е... Не можам да кажам, тоа е пак ќе кажам моменти. Значи, денес може не спијал добро. Па сега... Па не е во... Не може да го даја максимум, тоа е за тоа, има и друг голман. Јас протестирав, значи јас... Го кажував мојот став лично, дека сакав, ка не моди, стајте, дека влезам да пробаме. Так. Значи, не знае што ќе носи резултатот. Ево, клубски план е друг систем. Таму мора си има тренерот направено негова тактика, ама и значи, не ти ставе никогаш во втор план. Значи, има утакмици и тука кај што не ги почнували, и сеха лига и сегде. Си знаел да се побуниш ли? Па... Дали на тренинг, дали на полувреме, дали на крајна утакмица? Па не. Дали си бунтовен? Не сум таков. Во репрезентација барав у тренерите да го ценат само тоа што го имам. Во клуб не смееш тоа и си има правилник, си има се. Значи, дојден си да се обработиш твоето, ако треба 59-та минута ќе влезеш. А во репрезентација, пак ќе кажам, треба да игра тој што е моментално во најдобра форма. Е, сега тоа е одлука пак на тренерот и многу околности. Ама тоа е завршено, сакам да го турам позади. Ако се навречам на многу работи, само поиче нервоси. Така кажем, да. Добро, и ова многу кажува. Што да ти кажам, јас ти благодарам за учеството во емисијата. Жал ми е што реши да ја завршиш репрезентативната кариера, меѓутоа ти останува клубската и се надевам понатака тренерската. Многу среќа во
понатамошниот живот и во кариерата. Фала, фала на поканата. Тоа е. Ние продолжуваме. На крајот на крајштата на младите сето да станува по нека. Така е. Нека продолжат они. Така е. Почитувани гледачи, тоа беше емисијата Арена, мој гостин, на моје задоволство се надевам ваше Петар Ангелов. Диви, добро го познавате. Ние се гледаме по следен денес.